Голем бот за Осолово во дербито на истокот 1-1. Предпоставам дека повеќе задоволни, бидејќи носите голем бот од фаворит како што е Брегалница. Како го видовте на преврат и како практично сте задоволни од тоа што го одигра вашата екипа на денешниот надпревар? Секако прво честитки до домакинот Брегалница, честитки до моите фудбалери кои го дадо максимум, значи ги тренирам веќе 2 недели. И сум презадоволен од тоа што да што ја сватија мојата идеја за фудбал, мојата филозофија, значи ќе се бореме на секој надпревар, Брегалница секој беше фаворит. Но сепак за мене нема фаворити, аутсайдери, значи за мене се сите исти противници. Сега освоивме бот и тоа голем бот. Значи според шансите, според тоа може да кажам дека негде и до некаде исправен резултатот, и така ќе одеме понатаму, ќе се бореме само да напредуваме напред, тоа е битното, тоа е важното. И така. А кратко околу тој густ распорт кој што има со Орлијашите, веќе во среда нов надпрва, сабота нов надпрва, како ете ќе одговорите на предизвикот практично тука? Предпоставам дека ќе треба се ротира свежено да не се повредат играчи со оглед на фактот дека нели е почетот на првенство. А тоа е голем проблем не само за Осолово, ја мислам за сите второлигаши. Тоа во зависност од екипата колку е припремена, колку голем кадар има, ние ќе мора секако да ќе мора да ротираме, ќе видиме сега каква е ситуацијата во понеделник, имаме рекуперација, да видиме здравствениот билтен каков ни е и потоа ќе размислуваме за Чковица, исто тежок надпревар ќе биде и така, ама секако дека за мене нема тежок и лесен надпревар, сите се исти.